Што мислите за забраната за фрлање отпад од 22 часот до 6 часот наутро? О, добро е. Ја поддржувате идејата? Да. Мислам дека на секоја иницијатива треба да ј дадеме време да заживее, наместо се по дефолт од прва да критикуваме, тоа мислам како колективна и ја поддржувам иницијативата. Па видите, тоа е, би се рекло, само еден вид одбранна мерка, да речеме, веројатно времена, ама би требало да се има на ум и фактот дека жителите, луѓето од градот, не ги менуваат брзо работите и сопствените навики. Значи, одново фрлаат ѓубре, одново се, ама не е само тоа, а и депонии, ама и друг вид отпадни материјали, значи проблемот е многу посложен. Во ред е. Ја поддржувате идејата? Да. Мислам дека е една многу непотребна одлука која што, не знам, е еден многу глуп хендикеп за народот, затоа што не гледам некоја голема придобивка на сето тоа ако се забрани да се фрла отпад после 22 часот. Дали мислиш дека тоа би можело да помогне за да биде Скопје почист град и да немаме такви лавини од ѓубре? Не, тоа е можеби една од најглупите одлуки. Не знам. А ќе простите, ама имам извесна резерва, да речем. А би сакал да биде добро. Па од сите нас зависи. Не зависи од тој што ја носи иницијативата, зависи од сите нас и кога ќе сфатиме дека зависи од сите, а не од еден човек или од тројца, ќе биде подобро за сите. Мора да се реши како. А дали мислите дека оваа забрана ќе претставува проблем за кафулињата и локалите што работат после 12 часот? Бидејќи, нели, тогаш е забрането од 22 часот до 6 часот. Не знам за нив. Треба и они да си одредат време кога ќе си го фрлат ѓубрето. Сите треба малку да пробаме, да почитуваме, наместо да филозофираме без да се потрудиме.